За инвестиции во локалната инфраструктура се заинтересирани неколку словенички компании, сублимирани во застапникот Синтрек, Јавно осветлување Љубљана, Хидроинженеринг, Смартком, Дотком, Петролеј Енергетика од Словенија. Сакаат да влезат во Ново Село, Босилово и Василево преку инвестиции во изградба пречистителни станици, како и јавно осветлување преку системот Смарт Сити или Паметен град. Во принципу, Синтрек е застапувач на поголеми словенечки компании. Синтрек е застапник на поголеми словенички компании, како што се Јавна расвета Љубљана, Хидроинженеринг, Смартком, Дотком, Петролеј Енергетика. На градоначалниците им ја понудивме можноста за решенија за пречистителни станици, исто така и за јавно осветлување, и тоа за така нареченото Смарт Сити решение. Постои начин да обезбедиме средства преку финансирање од словенечката влада, а компанијата Јавно осветлување од Љубљана може сама 100% да го обезбеди финансирањето за смарт осветлување. Љубљана може да подготви сама 100% начин на финансирање на такозвани smart lighting. Градоначалниците со локалната администрација треба да ги разгледаат понудите, информираат оттаму. Дополнително треба да се утврди дали и до каде е проектната документација за изградба на канализации и пречистителни станици и каде и во кој дел може да се пресретнат барањата на општините и понудата која доаѓа од Словенија. Дополнително, делегација од локалните самоуправи треба да оди во возвратна посета на Словенија, каде што од прва рака ќе се запознаат со начинот на кој функционираат овие сегменти. По сите анализи и консултации, Ново Село, Василево и Босилово треба да ги донесат и конечните одлуки.